Благодарам многу. Благодарам пред се на директорот на домот кој овозможи токму во овој период да дојдеме и да го направиме овој концерт. Јас сум навистина задоволна затоа што имавме вечерва прекрасна прилика да се представиме со она што скоро два месеци го работиме на факултетот во Скопје. Само во Струмица ли вакви концерти или има Па не, ова Струмица, значи, само почеток на она што следува. Тоа се неколку градови во Македонија и надвор од Македонија. Една турнеја која ја планираме за оваа сезона, покрај проектите кои што веќе ги имаат на Факултетот на музичката уметност. Веќе за два дена настапуваме на Музика Вива, која што е наменета за композитори како Ерик Сатие, композитори кои што навистина имаат една огромна тежина и веќе во недела заминуваат на еден меѓународен натпревар во Софија, така да за соло пејачи, така да многу, многу набиена агенда за работа. Меѓу вашите ученици, еве, вечера видовме и наши сограѓани. Така е, така е, така е, точно. Тоа се две прекрасни мои студентки, златни деца, Миријана Бурнас и Јаворка Витанова, кои што навистина беспрекорно ја одработуваат својата студентска програма и навистина се вбројуваат во редот на најдобрите студенти на Факултетот на музичка уметност. Струмица ли има вакви таленти? Апсолутно. Значи, ги поканувам сите оние кои што се заинтересирани да повелат кај мене во кабинетот на Факултетот за музичка уметност, да можеме да оствариме соработка.